Кошаркарите на Соколи утре ќе имаат полесна задача против Водно Сан за продолжување на победничката форма во плейофот на Првата лига. Соколите утре во Скопје ќе летаат со цел да го освојат целиот пледниво меч од третото коло против тим кој е во долниот дел на табелата и со послаб квалитет, но сепак Штипије нема да одат со потценување на противникот и со цела почит ќе се води борба на теренот за уште една сигурна победа за Соколи. Натпреварот се игра утре во Градски парк во Скопје со почеток од 19 часот и 30 минути. Утре ќе има и дерби меѓу Вардар и Борец Баскет, каде и двете екипи се без право на грешка, ако сакаат да останат во сериозна трка за првата позиција. В недела на програмата ќе следува два натпревара од плейофот. Мега Баскет после поразот во Штип ќе бара враќање на победите против Струмица во уште едно дерби, а пак Охрид мора да го добие Бутел како последна шанса за сериозен приклучок за првата позиција. Во плейаутот, каде се разигрува заопштено, ќе има три натпревари. Црн Дрим на домашен терен ќе се обиде да се врати на победите после поразот во Струмица против Спортисимо, а пак дерби меч ќе има меѓу двете водечки екипи, Текстилец и Овче Поле од Свети Николе. Ролинг од Струмица ќе оди по триумф над Младенец во гости со цел потврден опстанокот во Првата лига.